Вие гледате и слушате радио што се гледа, денеска во нашата програма, специјално за сите оние кои што не следат на Facebook live стримот, односно не слушаат на 96.8 FM, мој ваш гостин Александар Крстевски од локалниот Сдруженијето Марков град 2022 година, тоа е Сдружение за спорт. Предпоставувате, зборуваме за се она што престои, а престои турнирот во мал футбол кој што ќе се игра годинава, значи продолжува традицијата и повторно ќе има мал футбол овој пат во салата на основното училиште Добре Ивановски. Во сакувам срдечно добре дојде на Александар и како течат подготовките, веќе се во завршна фаза, следува жепката и нормално и првите надпревари. Ви благодарам за поканата. Како што знаете, од утре почнува традиционалниот турнир Свети Никола 2022. На големо задоволство на сите прилепчени, посебно на љубителите на малиот фудбал, повторно и оваа година ќе го одржиме турнирот под покровителство на локалната самоуправа и конфекцијата Конфи Ангел. Голема благодарност уште еднаш до нив. Подготовките се при крај. Утре е првиот термин за почеток на утакмиците, додека денеска во 11 часот во големата сала во општина Прилеп се врши ждрепка, односно излекување на надпреварите. Исто тоа да напоменам дека ќе иде во живо на лајв стрим на општина, така да тие што нема да бидат присутни може да го гледаат на општинската страна. Е, сега се, пред почетокот на сите овие случувања околу турнирот, вие како сдружение, нормално во корелација со општината, односно со првиот човек на градот, имавте и потешкоти околу обезбедувањето на универзалната сала. Таму традиционално се играше турнирот и таму во глобала се случуваа сите надпревари. Зошто не универзалната сала, а сепак направивте солуција, односно алтернатива, а тоа е ова, да речем, училишна сала? Прво да ви кажам, играме во училишната сала, Добро Ивановски, пошто бевме во ситуација дали воопшто да не се одржува турниро или да се одржи под тие услови. Знаеме ние дека во Прилеп традиција да се одржува турнирот во универзална сала и фактички универзална сала е синоним за турниро во мал футбол. Знаете дека таму може да има и поголема посетеност, а малиот фудбал и турнирот за мал фудбал се прави за граѓаните на град Прилеп да дојдат во помасовен број. Свесни сме, пошто овде салата нема толков капацитет, има 300 до 400 градачи, свесни сме дека ќе нидиме на голем проблем, затоа сега и јавно еве повторно се извинувам на прилепчани дека ќе дојдат во помал број. Меѓутоа, ви кажав, имавме две опции, или воопшто да не се организира турнирот, или да се организира под овие услови. И мислам дека подобро е да се организира. А иначе во врска со салата ги направиме сите можни напори од барања, од состаноци, градоначалникот Борче Јовчевски беше три пати кај директорот на салата, поточно да појаснам за љубителите на малиот фудбал, дека оваа сала спаѓа под владеење на СИЗ за станување во Скопје. Представништвото во Скопје, градоначалникот наш беше 3 или 4 пати лично да разговара и да гарантира за безбедност на салата, меѓутоа повторно наидовме на негативен одговор и не ја добивме салата за престојниот турнир. Но традицијата продолжува, ќе се играат надпреварите во оваа сала каде што се најдени тие услови. На пресконференцијата рековте дека ќе продепилираат над 900 учесници, кои професионалци, кои деца, кои почетници, кои рекреативци. Како ќе бидат распределени сите оние екипи во сениорска конкуренција, како во пионерска? На големо задоволство наше, планирано ни беше да имаме 32 сениорски екипи, меѓутоа многу голема е желбата на екипите да играат нови турнир, така да во моментов имаме 37 екипи сениорски, а додека во малите, како што напоменав, во секоја генерација, 7 генерации, имаме по минимум 6 екипи. Така да отприлика истата бројка на учесници, малце зголемена ќе биде нови турнир, а начинот на кој ќе се одигра е во викендите да се игра по цел ден, со тоа што децата би играле од 9 до 2 часот во салата Добре Ивановски и во салата на средното училиште Ристе Скиричко, зборувам за дечината, додека сениорите да почнуваат од сабота од 2 часот, па да играат до вечер до 10-11 последниот термин, а додека во нормалните денови би почнувале од 6 часот попладне, поради тоа што училишната сала има часови во школото.
Да им кажеме на нашите гледачи, односно слушатели, они кои што не пратат, нормално овој период е така при крај на есента, почеток на зимата и треба да бидат обезбедени оние елементарни услови во салата. Зборувам за затоплување, како се обезбедени сите тие услови, како ќе се грее салата. Нормално има околу капацитетот околу 300 солчиња во таа сала, но еве како ќе биде тоа затоплување, сигурно сите сакаат да слушнат, нормално секој сака да појде и да ужива во тие надпревари. Па една од најпозитивните работи на оваа сала, мимо аномалиите со помалце седишта, добрата страна е што затоплувањето е тука од училиштето, централно затоплување на парно, така да максимално е затоплена салата во текот на целиот ден. Така да тука имаме баш добро затоплување. Одлично. Системот ќе биде секој со секого, кај сениорите, кај пионерите, дали ќе биде истиот тој систем и околу наградниот фонд малко? Вака сега, значи, секој со секого прво игра во група, најдобрите две од групата, имаме 8 групи, најдобрите две од групата поминуваат во осми на финале, значи останува 16 екипи, после победникот останува 8, 4, 2 и финалето. Додека исто и кај децата, во зависност од тоа во која генерација колку екипи има. Битно секој игра со секого. Како ќе бидат обезбедени наградите во пионерска конкуренција, каков е наградниот фонд во кај сениорите? Секогаш кога се игра овој турнир, нормално е предизвикот првата награда која што ќе биде најголема. Да, така да и оваа година, заради тоа имаме и 37 екипи пријавено, наградата е голема, наградниот фонд посебно за прво место е 240.000 денари, за второ место е 120.000 денари, додека за трето место е 60.000 денари и самото тоа привлекува голем број на екипи. Додека ке малите категории, како и секоја година, така и ова, малите деца добиваат пехари, медали, меѓутоа ние имаме обезбедено за секоја екипа повторно некоја награда. Различни ќе бидат наградите, тие награди за децата ги добиваме од спонзори. Е, сега, кога е во прашање турнирот во мал футбол Свети Никола, организаторите порано обезбедува и некои изненадување за публиката. Дали ќе има можност публиката да откадне или да ужива во некој изненадување од страна на организаторите? Па имаме спремано неколку точки на отварањето. Имаме спремано ревијален надпревар помеѓу ветераните на Победа и Пелистер, пошто знаете дека ова е прилеп пелагониско дерби и како ревијална утакмица. Имаме доста голем број на награди за публиките, за публиката. Имаме награди од скоро од сите спонзори, така да ги поканувам да дојдат во поголем број и да бидат изненадени од турнирот и што имаме спремано за... Така. Од почетокот на турнирот рековте дека влезниците ќе имаат една символична цена. Дали тие од почетокот до крајот важат исто? И што значи тоа ако оној кој што сака да дојде да земи влезница, рековме дека турнирот има и хуманитарен карактер? Па како што напоменав и на пресконференцијата, турниров од хуманитарен карактер, така да сите пари собрани од влезниците ќе се донираат онаму кај што е најпотребно. Од кога ќе заврши турнирот, пошто имаме многу ранливи категории, ќе одлучиме на кого ќе му бидат доделени тие пари. За децата, за дечината, имаме одредено да нема влезници, сите родители можат слободно да дојдат и да ги гледаат, додека за сениори ќе биде символична сума од 50 денари. Картата ради историја, ради бројот на во салата. Она што е најважно, рековте дека сите тие надпревари ќе се играат и во салата во Добро Ивановски, а децата ќе играат и во салата во Ристери Сескиричко. Тоа е заради огромниот број на пријавени екипи? Не, тоа е не само ради огромниот број на пријавени екипи, него ради тоа што децата одат уште на училиште и можат да играат само во сабота и во недела. Така да имаме три викенди за децата, само тие би играле во Ристер Скиричко и терминот, пошто имаме голем број на екипи во сениори, мораме децата да ги завршуваме порано, фактички дока еден часот да бидат завршени во двете сали, од 9 до 1 би почнувале децата, токму поради тоа се игра децата во двете сали ради викендите. Рековте дека ќе има ревијален надпревар помеѓу Победа и Пелистер, но јас мислам дека ќе се појави голем дел од репрезентацијата во футсал.
Па да, најавена е репрезентацијата од футсал, веќе ме поделена во 2-3 екипи. Имаат екипи, тие ќе бидат, знаете, секоја година се надпреваруваат на овој турнир, така да и ова година се пријавени во 2-3 екипи, разделено игра, така да ќе продефилираат сите репрезентативци на овој турнир во футсал. Така, рековте дека ќе биде бројката од 37 екипи, што очекувате вие како организатори? Имаше најава дека 32 екипи, сега се 37, очекувате ли непоштедна битка за тронот, за трофеот на овој турнир? Па сигурно, со оглед на тоа што ги гледавме кои екипи се пријавени и кои играчи играат, мислам дека ќе биде многу интересен турнирот, посебно тоа што од тие 37 екипи 20 се од страна, така да квалитетот ќе биде многу добар и мислам дека ќе биде многу тешка битката да се освои овој турнир. Посебно со тоа што имаме и ние, знаете, и од Прилеп доста добри екипи за футсал, така да мислам ќе биде многу интересно на крај. Во годините гостува екипи како Фенербахче, како Црнарека, многу такви екипи кои што редовно учествуваат на тие турнири. Дали таквиот стил продолжува, дали тие екипи повторно доаѓаат тука? Повторно доаѓаат сите екипи со исклучок на Фенербахче. Фенербахче само нема пријавено, другите екипи сите што ги напоменавте, и Црнарека, и сите повторно настапуваат на овој турнир. Добро, Аце, верувам дека ќе имате една одлична организација, верувам дека ќе уживаат сите во фудбал. Што да им препорачуваме на сите оние кои што сакаат да гледаат мал фудбал, да не се разочаруваат? Салата е мала, но адреналинот ќе биде голем. Па исто јас, еден апел до мене да, ако може, да не сватат и нас дека едина шанса да се организира турниро беше салата Добре Ивановски. Со сите аномалии во однос на капацитетот, тука е проблемот, но сепак ги поканувам прилепчани во поголем број, им се извинувам на сите што нема да можат, посебно на последните финални или полуфинални надпревари, да купат карта, пошто одреден е број на карти. Да, но ќе имаат можност тие надпревари да ги гледат и на лајвстрим. Да, тоа е новина ова година. Сите надпревари после групи одат во лајвстрим, исто и ждрепката оди во лајвстрим, така да можат да си ги гледат и од своите домови. Аце, ти благодарам за твоето гостување. Верувам дека на крајот впечатоците ќе бидат на едно високо ниво и дека тоа ќе биде само уште еден предизвик за воиднина повторно да се организира овој турнир. Се надевам дека ќе се врати турнирот во наредниот период, онаму кај што ти припаѓа, но до тога сите да уживаат во фудбалските мајстори во салата од основното училиште Добре Ивановски. Вие како здружение направивте одлична работа и се надевам дека сите прилепчани, сите гости, добронамерници, фудбалски љубители ќе уживаат во овие денови. Турнирот стартува од утре и ќе трае до 25 декември, кога ќе се игра и финалниот натпрев. Ви благодарам и вас за поканата и се надевам дека ќе имаме успешен и добар турнир.